Почитувани, за разлика од изминатите 7 години, кога здравството беше во колапс и ликови како Филипче го руинира и ограбуваа здравството за лични и партиски интереси, сега работиме на враќање на довербата кај граѓаните и здравство, кој ќе биде исклучиво за пациентите. Иако периодот од една година не е многу за промени во здравството, сепак владата предводена од ВМРО ДПМН направи крупни чекори кон градење на промените во здравството. Прво што направи владата е укинување на економските директори и проширување на позитивната листа на лекови со нови 9. Во финален процес е вработувањето на 300 специјализанти, а за најкраток рок ќе следи и вработување на уште 300. До крајот на мандатот, платите на здравствените работници ќе се зголемат за 40%, а веќе се зголемени и капитационите бодови на матичните доктори, стоматолозите и гинеколозите. Порано парите одеа за тендери на блиски луѓе на Филипче и на провизии за него. Сега парите од буџетот одат за медицинска опрема и модернизирање на здравствените оддели во Велес, Прилеп, Битола, Куманово, Скопје и други градови. Се набави и компјутерски томограф со систем за инсталација во хибридна сала за потребите на јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за кардиохирургија. Се направија и доста други работи кои за една година може би се малку, но се чекор повеќе од она што изминативе 7 години СДС и ДУИ го направија здравството. Наместо европско здравство, како што тие ни ветуваа, ние добивме здравство без лекови, доктори без покачени плати и здравствен персонал кој чека вработување. Оваа слика се променува. Потребно е време, но со владата предводена од ВМРО ДПМН секој проблем ќе биде решен, затоа што ние ги градиме темелите на промените. Доаѓа времето на Македонија. Ви благодарам.